Присуство на бројни гости, бизнисмени, личности од јавниот живот, во гостиварско долно Јеловце беше осветен новоизградениот конак во манастирскиот комплекс Свети Пророк Илија, чии ктитори се браќата Јован и Лјупче Пејчиновски. Со чинот на осветувањето, чиноначалствуваше митрополитот Тетовско-гостиварски господин Јосиф, со свештено служители на гостиварското архиерејско наместништво. Имена Господа, Господи помилуй, што се свет Боже наш и Тебе слава Ти вознесуваме на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Ами, Святи Боже, Святи крепки, Святи безсмертни, еве ни представува денеска чест и задоволство овдека во Долно Јеловце да го светиме новиот конак при манастирот Свети Пророк Илија во Долно Јеловце. Представува чест и задоволство да се биде денеска овдека. Искажувам благодарност на ктиторите на оваа градба, господата Лјупче и Јован Пејчиновски од Гостивар и сите оние кои што допринесува ова вака да изгледа, ова место рајско, каде што нашиот народ, од нашата епархија ширум, нашата татковина, ќе може овдека да дојде духовно, да се нахрани и духов, со позитивна енергија да појде во своето семејство, дел од таа позитивна енергија која се почувствува тука, да ја пренесе дома и на своето семејство. Нека ни се множат ваквите градби во нашата епархија и само позакувам успех и благослов на тие луѓе кои што овдека допринеле ова вака да изгледа. Ова е за нас еден голем чин за сите селани од селово Долно Јеловце и за сите посетители. Со осветувањето на конакот тука се комплетира целиот комплекс Свети Илија, Пророк Илија. И голема чест е што ни беше гостин нашиот владика, господинот Јосиф. Голема благодарност. Исто така, голема благодарност до учесниците во изградбата на овој комплекс, а тоа се, да кажеме, двајцата браќа Лјубе и Јован Пејчиновски. Они дадоа голем допринос во изградбата на целиот комплекс. Свечениот значаен ден за селото и поширокиот гостиварски регион беше збогатен со уште еден голем настан, промоција на монографијата Манастир Свети Пророк Илија од авторот Киро Кипроски. Обемната монографија содржи текстови и над 130 оригинални фотографии, низ кои авторот ги бележи најзначајните моменти и ликови од историјата на Долно Јеловце. Заслужуваат тие потомци на Долно Јеловчани кои што во ниту еден момент се немат откажено од ова село и со својата активност еве го изгради овој манастирски комплекс со конаци, со црква, со видиковци, со тука е чешпичето јазниче кое што е доста лековито и многу други излетнички места и во текот на летото особено во деновите на викендот на празниците многу просто престојуваат голем број на домашни и странски туристи. Тука се регистрирани гости од Англија, гости од Германија, Австрија, Чешка, Полска и така нато. Што значи дека секој љубител на природата, на црквата, нека дојде во Долно Јеловце да се насладува на сите овие убавини. Иако нема постојани жители, Долно Јеловце последните години заживува преку посетителите и туристите. Изградбата на манастирскиот комплекс, пристапниот пат и други зафати го прават уште попривлечна локација за посета и престој. Денес Јеловце собра гости од секаде. Меѓу нив се најдоа и некогашни жители на селото кои по иселувањето не го заборавиле местото и често доаѓаат во старите огништа. Цело лето сум овде. Кромпир, граб, пипер, све што треба, бишове, продавам, а не купам. 82 години им препорачала на овија младеж да се врата во село Долно Јеловце, да го не пуштаат селово. По која причина, пошто е најубав ваздухот, најубава населба, све гледа свегде зеленило, од тоа не сум оперисана ни на очари во стане.
Jana Očar i Nikak su sve tura pore Ciglaske pače. Ovaj vozduh, ova idealna nadmorska visina ja nema nikade. Ova diva i netaknata priroda. Благодарение на Монтенегро, кој што изградија манастир од собствена инвестиција и конак, кој што денеска токму го слава светењето на тој конак, кој што изградија и чешма, балахлија, лековита, значи, дава можност овие три работи да дојдат посетители од градот, да го сажива селото. Ова е убавина, га нема никаде, ова е нешто невидено. Ова треба да се чува и да се почутува и да се гледа македонштината во Македонија. Во знак на благодарност, конктиторите Јован и Љупче Печиновски, црковниот одбор по извршениот чин на осветувањето им додели плакети. Празнувањето во Долно Јеловце беше заокружено со црковно-народен собир.